Почитувани дами и господа на Република Македонија, пенетрирај, Тивко, и влези у легендите, или со поднаслов „Уништи ги сите и остани сам“, денеска тука пред вас сакам да го промовирам нашиот нов проект, кој што го започнуваме токму во овој момент за влевање у Европа. Не ги слушајте тие што зборуваат во последните денови, што викат дека нас нема шанси никад да не примат у Европа. Тачно, не ги слушајте уопште. Затоа што тоа се чисти измислици што зборуваат сега дека Русија не отпишуе, а Америка нече да не запишуе. Тоа се така наречени лаги, невистинити, дами и господа на Република Македонија. Не ни требат ни 100 чекори. Со еден чекор така ќе му влеземе у Европа, така мазно ќе му се пикниме, што нема ни да не осетат. Јас ви го гарантирам тоа. Видоме со олеснувачи не бива. Видоме дека со лобирања не бива и ние сега пристапиме кон нова тактика, ангажираме проверени европски лубриканти. Да, со нивна помош и со нашето знаење, ние така мазно ќе им влеземе, да никој нема да осете кога Македонија ќе стане членка на големото европско семејство, дами и господа на Република Македонија. Арно ама, морам да го кажам и воа, ќе биде тешко, ќе има невработеност, ќе има гладни, ќе има жедни, ќе нема кредити, многу тешко ќе се живее, тоа го знаеме сите и сакам да ви го предочам и сега, и сакам да бидете трпеливи, сакам наредните 2, 3 до 5 години најмногу да се стрпите и да го издржиме цело тоа. Значи, ве молам, ќе биде тешко, ама имајте трпение. А после тоа? Па после тоа ќе се навикнете сите, бе, господине, и ќе ви биде супер! К15!